Dobro. Bo moje pazarče moži. Ne od moje pazarče. Da, od moje pazarče. Od tive moje pazarče, da. Moži, moži. E, Mišo, to što ne ime pretano. Košnica ne raboti, ne im, tako? Da, e, da, košnica ne došlo. A od ime moje pazarče? Na jugo nešto. E, tako. Ima milkshake nešto, še sak? Da, ve, da. Marko, ti što čaj piješ? Ubozen deneska, ubo se sraboti. Da, top secret deneska. Moži, ve, brat, moži. Може, ве, може. Ей, на Night Mode бе да го наместам да му бам майката. Кај знај, море? Не бе има Night Mode овде, или? Night Sight тој. Не се местеше, онде имам чепка на осетингс. Пишува таму Night Mode. Сигурен си? Добро. Не имам возове. Добро, бе, добро. Добро, бе. А, ај званил. Ей, шиле, че. Ej, pazi kučina. Pazi druga kučina. Da ne se zagne. Ne, ne zna da se zagne, znaš. A ovdje gi znam zato. Zato kažu. Ej, da, treba da poučim je to. Ej. So zadna moja? Šo premisli? Ajde, da se najdu, sve najdu. Samo znači, pozdravim samo tako. Ajde, tako. Ajde, tako. Ajde vam. Da, ovo šudo. Marče, ladno ne ti je? Šo babo ti bi ovaj če? Zagano što bi A? Zagano ti bi ovaj če? Šo se karamo reče? Ne se kara bi Taka si razgovara, a? Šo la žive, šo kaži go? A? Sve mu rekao, ko ste srti mu kam idiš, dotva kuro je kao ne možem da mi se spija. A, mnogo od kasno idi, a? Sega mi se jeluma, pripremi si pre. He, pripremi si pre. Ja mu ne sad će vozom, e, tamo, ama ja sporano planirao se, kako bi? Ne, vama mu gado, a? Ajde, desno, desno, Marče. Ovo je pravo, to je pravo. Čo bej ne rabot? Eeej. Če se slušným, ajde popast. Čau, čau. Da, be. Lošo, a? Vo šest. Smeja. Mou smeja ime to trage. Da? So tu beto? Le. Daskal sem, ne možem. Tukaj će biti, ja? So, imam jedno štedeno sa tube, da ti teknuva? Sad desno si vrti me zeleno si, ja za desno odi desno. Ajde meni iz centara, ajde, ajde. Ne imam s ovaj to čekić probano sine onaka, na jedno. Ej, vidiš, tako, ne, malo ti puno je od zemlje njega što se više do troka. Ne toliko mnogo, vidiš, on, on. Aj. Evo za peda, evo, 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 evo. Mori. Evo, brat. Ne, kipar si, ti si, ne, mogu ti to, ej, ne znam da se razine, ne, ajde, ne, ništa ne prezira, ne, ja. Ako se postojiš da pedališ, pa ne, ništa, da pedališ, paraš na prve momentu, ono kad ćeš pedališ, a ne obiđu toliko, ne, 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 Ovako, prvo, ovako, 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 ovako,
Значи тука треба да го најдеш. Аха. Случајно ти избега на точно 10, а што да не се глава. Имаше знам кај точно. Аа, моја. Е добро се ти мастер си чу. Не, бе мастер. Најше у педалањето изгледа треба да го потренам, а? Да си го веќе, па вика што? Само тоа. Аха, аха. Че? Сонце! Кај си велазе? Снимам да знаеш. Ајде, да те представиме на камера. Шо е во сонце? Кај си велазе? Шо правите? Шо правите? Ей, Пиро, море! Кај си е, море, перце? Шо правите, море? Елате ве вамо вече. Само лазе, снимам ме брат, снимам, знаете дека снимам, да. Снимам цело време брат. Добри сте? Ей, ей! Не, ой, давай. Шо правите, есенки? Шо има, хай се елез? Джандар да не си има. Ей, полицаје се набрави, че. Полицаје се, да. Како е, брат, че не сте? Браво, Живо! Ей, брат! Слушай! Го намалува малце тача, ако ви гледаш што е случило со кочинци. Пропаи ча, мора? Блидинг да не треба нешто? Блидинг треба, сигурно. Сај, ей, десна, ова и десна и лева, и задна и предна пропаи. Да? Ей! Знаеш дека че се отепам некогаш, така? Чекай малце, стой да кажам нешто за на камера. Абе, застани, човек. И на едно сега пајти. Зошто на едно? Стой малце. Абе, овие другарчина ми се онде со вафлите. Сакав да кажам нешто да ги спромовирам да мама мајка. Ей, вафла да буни ме, брат. Не, ой, брат. Има таму сокчина за пијање нешто. Цедевито нешто. Овди да се качи, ајде. Hello! Ле, слушай, снимам видео. И ви правам видео, сте сега реклама, бе, срци на мој. Здраво, здраво. Кај се, те, шо правите? Ај, кажи му ти нешто, бе. Цедени, бе? Да, бе, цедени си. За цедено идиме нешто, или не мора цедено, боравниче имаме. Боравниче, да, да. Боравниче, имаме лимонадче, така? Така ми ти работа. За вафла не сте многу, а? Или сме, бе? Марче може, а? Ей, вафличе, слушай! Обси си, направи на вас. Најубата вафла, другар, во прилеп. Како само со чоколадо, мали? Баланче, не чеш? Примерно имам каснато 10 пати, ти текнува. Ей, не, ти сакаш, бе, ти сакаш. Сакам, ама немој сега. Немој сега, брат, не, фала ти за тоа. Немој, ти мене сега. Че се делим, екси. Немој, море, брат. Немој се, пазам исхрана, знаеш. Ајде, јас пазам, не ичам. Друг па че, денски че направим. Боровинка, саш ти. И не вече се напијаме боравниче, така? Лимонада? Ајде. Лимонадче, може. Ова како се викаше мој со мразов, а? Да, со тоа чачината, брат. Рековме ноќно едно видео да снимиме и да видиме во градов шо има, како има. Шо има, шо нема и... Да, бе, стварно, брат. Да? Треба, брат. Ако не несле... Ама чеки, нема кој да се следи па на YouTube искрено во прилепно. Нема, да. Кој да гледаш, кажи, има нешто или да правиш пример, ништо нема, така? У Бајна? Ей, шува, човек. Мас. Ајде да пробам. Се не јади ми ние вафула? Немој бе. Да бе, не јади. Немој бе, немој се. Марче нека јади мар да порасне. Шо правите? Како се? Шо правите? Види шубо. Најво, брат, живи се. Да. Над камера. Ајде да поздравам. Помини, ајде. Ајде ваш, шо говори. А, да бе, да. Пример... Теја на Стефи е од мала... Заедно се фамилијарно, знаеш? Пријатели со девојка. Како мореш со шо? Шо, шо? Не бе се! Се шо треба, направи најуба. Јадиш бисквит и плазма. Абе најуба, најуба. Нутела, плазма. Гумени бомбони не ичиш? Може. А? Шо е, море? Да не се срамиш нешто, че? Абе од овие стапчина, ако лајче... Па да не е парчинца? Шо човек си да му ива? Шо човек ива и вече, а? Тоа беше околу Бабал Вафл, да дојдите и да се пробате така, со теја и со Јоку. Кај одиш, бе?
Ей, от Теретана и гледай са ядени. Не, завръстичат ми вафли. Да, вафли? Да. Бе, вафли се и одов не мора, ти не вземаш от Кейлуиджева мой. Той одов да яде, отказам ясна яде. Абе, одов да се от Кейлуиджева мой, че си вземиш да се... Вие възвърсте? Не бе сега, че възвиме и видео снимаме моментално. Не, ебе си. Те гледаш? Не, да ме обявиш. Че те обявам, знаеш? Знаеш дека че... Не, бе! Мамо, ела! Не, бе, защо, бе? Дека вафла, дека си взела друго место, че скрати, бе. Моя байко, знаеш? Го знаеш овай бай? Ей, а колко е. Да, бе, да, нов ми е байко. А още овие девек не са яки. Не, го не я видя нова. Да, а. Карбончици, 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 сите са яки. Да, да, да. Сварно, бе, лесен, брат. Лесен, бе. Много лесен. С овие стоката? Да. Ебе, валка не целио, гледаш. Целио земја. Колко го зеда? Брат, ме кошта 1400. Ама зверското чаше. 1300 зедов. Рачки, гума, дропер, ситно нешто ова она и ко дојде 1400. Ако сакаш за по-добро. Ау, колко е ладно, сам разбран. Ей, брат! Настинат сум море, брат! Душа ми замръзва, брат! Еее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 е
Чекай малце, държи го, брат, че скратиме то, не се гледаш нищо. Кажи, а е защо ми го хейтеш точа? Хейтам точа на Бобио. Е. Оти, можеше да вземи поред. А така е, брат. Знаете шо? Ме спрема таму да я продам куйчава сега и да вземам байк от 6000-7000 евра ме спрема байк. Е, там ми прави, така. Да. 2-3 години го спозрави, да. Да, да, да. Иначе байко е съвършен на мума, майка. Не ти го хитам повече байко и немай да го продаваш. Ма ти го немаш пробано, шо кажи го ешти. Малце го подпробам, а треба да го пробаш часовно на мума, майка. Да. И да не е повърса. Да саш го включи. Много байци. Не бе байки, немай сега така да ме надиш. Знаеш ти капрат, да почнах и срана 2-3 пати. Шо го правим, напрък че го правим. Да, да. А? Рута ни треба само да нема семафори. Не, бе, кой семафори, нема семафори, се докружни и му се да ни направи. Още едно. И не. Я оставо я спеме, бе. Сами спомнува, ове куромиленче. Не, море, не, не сакам в политика. Не, ума майка, не спомнува и таму се. Кой направи, направи. Да. Важно да не одиме на семафори. Да. Саде на, она, на кружни. Менеджер на якио, така? Тој е менеджерски, менеджерски жив. Да, бе, да. Ај, кажи му. Има и клевачи, да знаете, не е лесно да бидиш менеджер. Е, така, да. Не е лесно, да. Да си дојте во Калипсо и сами да знаете, да видите како. Ке одите, брат? Че направиме една трка сега, брат. Ноично. Ако ли го че, брат? И че објавиме на канало, нормално. Е, лом се направив јас. Па, да, да. Отиме те нема? Че дојдам сега, ами овде се зафати. Ајде со Бојовски да се подружиме. Ами нито не иде, а? Нито не иде. Почна? Вчера, завчера. И руско чат пат под... И руско го чекам и со не разговарам. Ей, па таман. Ле, летна комбинација. Шо правиме, правиме. Афтер во фитнес фор ол. Афтер, и така? Наша музика се пишава. Ко че заврши шема во Вокалипсо, одиме во фитнес фор ол. Така? Одма тука, на афтер има афтери. Се гледаме. Ајде се гледаме. Се најдам. Чао, чао. Опа! Нимој море се по семафори, чој. Не се ево ни си. Овде, го да смена на шелезиме, и право тука, нема семафор, нема ништо. От тука, от тоа ќе направиме право, ќе направиме едно темпо уго и ќе излеземе до горницата на парка. И од горницата, од почетоко, кај скалите што се, скроз догоре, ќе направиме трка. Е, шо се на горница ќе ми правиш ти трка да те вам? Будала си, бе? Од овде до там? Не знаеш која брзина, не бе, дете во да дојаме. Ей, да, бе, дете во да. Иначе, знаеш што ќе ти направам така? Ей, будала си, бе? Низград, Низград. Да. Не има шанси на тоа. Шо бе? Шо ти е да видиш ти што зборуваш, знаеш како ей, сеќе видиш. Лево, право? Право, право. Ај. Ај Марче, оди, оди Марче. И колку е самоуверен. А,
Че речишко тогаш ме умре. Сега протеин бубна и мисли. Не знам шо си мисли. Си мисли важно нещо. А? О, е много битно. А, за мануел? Да, не за мануел. Да, за наедно, за вели. Само аучено бих, ама да дойдеш до неговите степени, най-най-най-най. Со колко тръгаш, со колко тръгаш. Аха, а да подстанам другар малце? А трябва подстанам малце? Не, изправени на тебе да ръцете. Изправени на ръцете тебе. Ето. Трябва да бъдем и балансо. Ако наш балансо може и котица да не употребаш, ама много е тежко да наш балансо. Айде мой. Шо правя, бе? Тежка ти е бързината, хлай лесна. Ще правиш река в 100 кг. Ай от тук, а? Шоко не задоволи. Немой бе така. Марло, ти викам, немой бе, шо немой? Нищо поглаче го мамам от сега, Марче. Шта? От позади. Без светло. Не бе мафияше той. Мафияше е. Знаеш що направил? Се качи на орел да го дочука. И после на болните бъде. Шо направил? Шо нахай паднал? А, отро е паднал, го дочукали и заминал на болница. И от куиш има паднал? Нима море, брат, трябва да се доработи. От куиш има паднал? Дзвер. Шо як? Браво! Ей! Паз! Ей, от къде се търкаме, бе ти? От овде? Лелей! Ай, че те сбудалам, човек, сега! Застани! Запод, застани, да бе! Сигурен си, бе? Три, че, ти, ри, ай! Мисли, море, старо, човек! Ей! Ей, да ти бър, старио! И буде, бе! Ей! Ей, да, да, да! Що мислеше, море? Деко, що рече, орално? Да ти имам звер. Сега че го почакаме, море. Ай, брат. Сърцето че и да видам. Ебало. Че го имам сърце? Ей, брат. Не снимаш. Снимам, бе. Снимам, будала си. Ей, че е друго.
Нема шанси, ме ще кажи ова, 80. Будала, да. Шо мислиш ти, бе? Со старова, ше? Шо мислиш, ше, море ти, че? А си овала, без дима, тричко. Ви шатвърда. Не, шо? Ко че губиш, бой да се правдаш, ме, разбираш? Бой да се правдаш, ко че губиш. Комплиментирам. Нормално. Ко байкери, бе, други е напред. Шо си возави крос кантри, знаеш? 140. Ух. Хай. Ле-ле-ле. Ти пизда, брат, браво. Ай, скали види. Абе, аз шо ти викам? Се скали, бе, яко че види. Ай, оди на. Много яко, чай? Пички че викаш? От тамо? Не, темните нещо не смените. Дай ме от там, че си еме. Оди ме от азгора, ако че си с вас име. Шо? Не оставам. Айди от азгора. Ей, човек, ако помирам, бъде се шлезне. Ме подзами и надри, бе. Ме прелета. Не, бе, аз сигурен, бе, бе. Шо звър, бе. Мораше малце предност да ти дам, бе. Знам, бе, полета. Ей, слушай са ти кажа, мърче. Слушай, ти кажам, имам возено еднаш во живото и байк. И знаеш дека колите не може овде да ме стаса? Да. А шо е? И електронски, и байк. Пример, знаеш шо? Вака праиш, два пати, три, и со 30 возиш. Ме разбираш, го местиш на турбо, има 4 мода. Секој различно. И има таму нормал, имаш после таму турбо, имаш да го направиш да биде да не троши многу батерија, знаеш? Имаш уште еден мод, не знам тој каков е. Важно точарко. Пример, лудило брзина, знаеш? 30 вака ти викам, жинг, жинг, и она му се, вуууу, ти прави. Те залету. Многу убо. Не знам ти викам тоа, аж печаја се возев јас со него. Овде направото. 29-ка, замисли 29-ка. Ел рам, ей. Морој, ти го знаеш, байко, боби. Арена идеше од Благојче. Од Благоја Димески. Имаше многу пати дојдено со ибајка тука. Нема врска, хартел бе, хартел. Само ибајка, ей, и леташе бе. Кој е? Татко ти го пуште ова со мижење. Кој е он? Че го прерипни патов капра. Само треба да прини патов. Абе ништо не треба. А се качува да го спали? Не. Се уже. Ништо не. Да видам, да паш да видам какво ще се случи. Аааа, брат, кизне и он е. Море, брат. С колко кай тебе стои? Ше. Еле, еле, еле. Тука и кай мене, сигурно. Да. Е тоа, в момента ми ти кажа да купиш. Да, че ми кажи после, се сгуби малце, се загуби малце. Ова хубава вече. Не беше спримен, го изненадив. Го изненадив. И ту замисли, Локов не ми беше направен другар. Абе, Локо, шо зборуваш? Заклучени амортизерите. Се лизгай. Шубо. Со заклучен другар, па убо. Направо не се нема пробал никога. Не, а не имаш заклучен? Не, не, толку да пикне. Не, бе, супер си, ка причува. Да. Шо има преки трпено? Шо не? Шо не? Да и шубо, вака шо си излево. Пример,
Ај нека збурни, брат, да се вклучи идео, маве. Дојде, дојде, трчи. Видите, чом много. Али имам пред мене? Али имам пред мене? Ова пара, не разбава тоа? Да. Сладоледи се продаваше води, така ми ти работи, а пара, овде имаше едно. Ку кафуле, така и го запали. Како? Се запали, не знам со струјата таму. Да, ми имаме се на достатку. Да, бе. А? Ајде да ве снимам, ајде. Каде бе? Лево? Ама не има да се гледа ништо се. Че загини. Оди оде да те снимам, ајде. Ајде, и завози. Види ги овие шо себе, брат. Шува, брат, живи се ова никога, ще го прв път го правам, живи се, знаете? Прв път това. И много яко. Ай! Че скухни овече. Шубо, бре. Мас ефект. Скопно? А он дека ми? Појче тоа, појче тоа. Некако скопно, да. Две, три. Синджиро, бе. Синджиро многу. Мојо. А, да. Во всеји чаш мојо? Да. Најмногу. Па не ти излезе, мој синджиро, значи да, бре. Са не излез. И, оде како се појавниш? А негде излегу. На скеј патко никогаш не имам појден. Ајде, бре. Да, али срчи ми многу има, бре. Не, ој, че издупиме гумите. Срчи много има долу. Хубаве, че, ништо не кажу, ей. Море, брат, си изморив ме. Лудория, брат. Море, шу, мас ефект. Ама аз ти пружам вака футбол, кое? Да. Да, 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 да. Така, нема връзка години, никаква, никаква връзка не е. Да, да. Ама и тогаш вечер тако се търкахме, брат. Да, си нещо пивам возене. Ей, изумре. Така? Да. Ти да там си нуби си ти во... Нуби, скроз! Не даш брзината, не даш... Да, да. Ама не, ова... Аматер, брат! Ова на дрезу. Аматер. А, го гледаш да се правда пред камера нещо, баба, ти кажи. Не. Кажи му како имам... Не можам да се сме. Да, така и кажи му како имам да паднам. Ей, како пана син ми ома. Каде, бе? Еле, бе ги остам. Кога, бе? Аз ти не кажа. Не. Да што се служи? Да. Со руго, човек, руго. Мал тоѓе. Се оте, па човек. Сијади може... Шо е та рова, пони? Не, бе. Не, слушни, овде има едно стазиќе мало. Вода си полна ми тоа, шакове, всекој се бали. Аха. И овде, ака си та си да забрани. Стварно, човек. Закочи човек да назад. Ее. Како си слизгав, човек, две метри. Вака на напред, а? Не, вака. Ај, друга. Чекам меѓу колено. Ама ако тоа се. Сакам да видиме што се случува ноќот. Знам, мислам дека немам друга кизна каква снимка да има, не? Ве night mode будала си имаше, требаше тоа да го наместиме, да таа отвори дома ќе видиш на 10 кат. Дека има night. Чим има night picture, знам 100% дека има night picture. Онака. За сликање. Што се случува? Го пушти море. Ти реков да Шо да тем два пати застанаме се, па ја крив да гем. Па ти крив. Се кажиш му веле, бе. Ви каше, не, бе, нема исто, бе, каче. Е, ако има, че го тепам, че ви. Види, бра. Па и сега ништо не гледам, че се разочарам се, ако има. И шо, че опуштиме сега и че биди пола вака со контраст, пола без. Поарно цело вака, нека се тера видео. Ма, бе, то ми е. Поздрав. Ей! Го потфатив, а? Да, бе, снимив? Го потфатив, а? На колко пати да се слиш? Поздрав до сите шо беа поканети да, вечерва да се дружат со нас и да се возат.
Ние сме пример. Во фитнес во Рол Стоповто сме најаките, брат, двајца. Не да се фалам вака, ама... И пример да не се дружиш со нас, пример. Шо човек си, така? Да. Не разбираш многу, сигурно, да. Не разбираш многу. И си... И фала шо не дојдовте со вашата негативна енергија. Ние се зачувавме нашата позитивна. Можевме да ви споделиме. Можевме да ви споделиме од нашата позитивна енергија. Ама че си ја зачуваме за нас позитивната енергија. И уште порно за нас. Шубо. Шо убаво кажа. Уште порно за вас и за нас. А и стои за вас да че си ја зачувате та негативна во вас и кој веба, така? И чкуро не ме боли. Шубо денеска направивме тркиче го умори старио малце. Ми умори, да, 163 брат. Ей, како сега море. Не знам. А слушај, ако си спремен, јас и можу и надолу да ти направам на трка, никако проблем. Еј, сега знам што треба. Се знаеш што треба? Ајде бе, откај почнуваме. Давме. И до кад? До економско бе брат, да му направам на трка. Тука бе, е нека. До првиот или вториот лежеч? Ей, шейкеро! Шейкеро беше, да, Малио! Поздрав до шейкеро, Малио! И поздрав до срцето мое, Косте! Коста Рика, бе, го нема човек, не ми јаре нешто! Поздрав до срцето мое! И се гледаме... Реванш ми бараш? Реванш му барам, но бобио! И са че те нокаутирам, бе! Стакло е стиката, бе! И немој да ти текни да ме претитуваш, че те турнам от то, чак че го турнам жимиот, че ти кажа! Озеам Джеф Сиов! Еј, мисли дека мојак ќе види. Море будала колку е. Имам брзина долга брацува. Хајде бе. Хајде бе, смени се ако сакаш. Се плачам те. Хајде. Еј, кочи. Хајде да те. Да те закалди се. Ај, до вторио, така? Не ме до банам те точно. Кој до Джандаро лежечки? Па до Джандаро лежечки, јас ти викам до вторио Джандар, така или до првио сакаш? Кажи кога? Од првио. Од првион? Ајде бе, ајде. Уа, фак! Се че ми завземаш сили оде, нема и да доја ми се силиш да му. Ти правам аларм, кога да трнеш. Кога ти мове, джандаро и тоа е, така? Ајде! Да ти имам глата твоја! Море будала колку е, човек! Ти дал офнадеш малце, а? Ти дал... Кој надеш, че виш ме прехрани? Ти дал оф малце надеш, друже. Ме подзавам брци на почеток, море! Еј, море, не накрени на 10 метра, не боли! Ти префрли, ама и јас видам. Дока прата е. Со Джеф Сиво ќе ме појави. Шуво врам направи. Леле, шуво друга. Леле, мас. Мас е фейт. Полета сме. Ово сакам ти да го пратиш. Леле, шуво врат. Шо прашува, море? Оти прашуваш, море, знаеш да се. Во млади, бро. Нормално, дека. Абе, ша ми префрли, ка права ми изневери. И поучај да му кажеш да не ми зборува за тркај. Изневери, ка права, ја. Да му кажеш, така? Ажи. Хајде. Вози. Иди вам. Пази, мрче. Ај. Леле, брат. Еј, другар. Мас ефект. Мирно.
Убавен. Се другар, јас се испотив. Риме? Па ти кажеш. Риме? Вака се. Да направим уште едно кругче ни чаршија. И може да, да се повлекува. Ей, шубо, брат, си поминавме. Прв пат вака излегувам на вечер да возам. И знаеш шубо си помина? Адреналин, брат. Адреналино, чој. Шубо. Фала за... Вака сто деги ќе возам. За дружбава мој, за... За ова шо правиме заедно неколку месеци, ја? Шубо си поминува. А, да. Па нормално... И ја за... Так, да. Ей, зашто са долги, бе? Хочи да ми ги звади, че. Я си ги бе долгите, че. Мафияши ще страшно, а мой? А? Нека БМВ, а? Ще се видиш, дете. Вози си, па. Си боза на вам, шо и аз съм... Возило на патов, така. А, и виде се како е, брат. И тото ми се случувало во ринг. Влегуваш, брат, и пеперутчина вака. Први опат во Косово, прва борба ми беше. И влегувам во ринго, брат. И блокажа. Блокажа, онака, наеднаш, пеперутчина овде. И се губиш, брат, едноставно и го слушаш само тренеру. И како джойстик тренерот те управува, знаеш? Сега удри на едно и се на друго. И само не го слушаш. А 200 души има, пример, во сала. Никој од нив, од Луиджево не ги слушаш. Да, да, да. Е, вака ми било, цело време. И секој тренинг... Кај е? Еј, да, вела да ги цирнем. Кај сте, мајко Евач? Шо правите? Се договарам, само се договарам. Прашај го старо ово нешто, шо му направи се. Кај сте, сте вече? Шо праиш? Нагоре, нагоре. А. Еј, свестен си. Еј, куклина! Лелате вам се на камера. Елате на камера, снимам, прашај го старо шо му направи. Елате на камер, че вам. Елате, во живо сум пуштен. Шо правите, бе? Еве шеткаме. Сигурно само шеткате? И кафе? Да не јадите благо нешто, вафл сон да гледам имаш. Само што планирахме. Сега ги рекламира. Да, јадевте? Не. Оти. Да не настините. Не караш. Не, не каснете, може. Може? Да. Прашајте го старо што му направиш сега и да. Што му направи? Два пати го победи. Се тркавме, гледаш ако сум исполнен? Абе, не да легни дома да одмори, на Сабајле наставник сум, са си одам дома. Си стуширам, не јадам, одма си легнам. Е многу куго. Ей, колку си изморихме, човек. Еми, ту настинат му се тркав. Повечај, ај, че повалеми женски вече. Така? Ей, шубо, човек. Младово, шо си мислеше, не знам јас. Ама му попуштав малце. На почеток, ама оглем се стега, реше не да ме изеј. И одма камбек управам, човек. Марче, не пиеш вода, Марче? Срцак, сега може да се повлекувам, а? Така, Марче? Ај, оди право па десно, ај. Ај. Толку време остана. Не имам ново време. Не, ме врат, да полежам трона и едам от себе или... Да, да. Он мори се и ти и јас. Но јас од чест, брат, фиксно станувам секој ден. Да. А јо, деве? Ни шчарше, ај че си јади. Да,
Легнеш? Сега, брат. Кајден. А во 6 сат остану. Абе како не имам пајде? По 5 сати спијам во просек. Како по 5? Шо е то 5 сати? Аве срце. Порано срце, дори ме видете. И вака че излезе, брат, и цело време овде си се шеткав. И застани вака овде, вака круг направи. Си со познати си седевме тука во кругот, знаеш? Си се чепкавме, си зателавме, знаеш? Да, овде јас пораснем, гледаш кај седам. И... Е. Че си седи, бе. Да, бе, да. Ко че не види си наредено. Е, така? Браво, бате! Ај от тука, таму ископано е, брат. Да, да се прави плачни. Ей! Ей! Вилипче, бе! Кај си, бе, другар ти? Шо правиш, мале, другар? Шо има? А, кошеткајте си, видео снимаме. Видео снимаме. Да? Да. Че видиш, ајде. Пода от снаги. Ајде. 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 А? Филип беше ма? Ајде, бе. Кај се срце, шо врати, браво. Шо има? Арно е? Кажи му за локална легенда. Локална легенда на топ. Така пишу, а? Така велит. 99 трајс. Да, да. Ей, иди стар. Не. Се вози, брат? Се вози. Абе, еве го, брат, најмалио... Не може, брат. Најмалио байкер мој да го спомни. Не, работа сам просто. То ти викам, не може. Најмалио байкер, бе, че ги застанете му, бе, че си брајте, бе. Пумаша. Пумаша, бе. Сонце мал. После другиот поголемиот... Да, тој поголемиот е. Има сон? А? Нигро и велам, има сон? Супер. Супер? Супер, но. Супер, нема збор. Спија на вечер. Се троши денеска. Да, се троши денеска. Да, по планини оди, а? Да се видиме заедно. Ај бирак ни ги звозе. Ека, ајде, спонтанно ќе се нареди, брат. Сигурно. Само на Сабајле со Владче, а? На Сабајле со Владче и со Зевс. Утре во 6 сато ќе возам, од поручек. Шо? 6 и пол утре ќе возам, од поручек, ако не варам. Ќе возиш утре во поручек. Добро бе не возам, па ти пример велим, ако не варам. Ајде, звозиме на заедно. Ајде, се па саме, се цак, те е така. Че се видим, ајде. Чао, чао. Ей, Шосефа, ей, Шосефа ти бе. Мрш бе. Абе, лепче бе, човек. Или од овака. Или од овака. Или од овака. Пази. Срцак мој. Ела ве сонце вам.
Kaj ti je srce, ovaj? Šta frajše? Šta ima? Arno je snimao video, šta pravite? Zdravo te. Da, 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 će vi, ima normalno, tako? Zdravo. Šta je, dobar? Ava ja, man, treba da vidite. Ne sega, brat, tvoj izgledo. Сега ево парите, брат. Помината во излева кој. И до енергијата, да, да, да. Сакам за жени ме да кажам, но не за за назад. Да, да, да. Ова се слуша се, ова се тури. Да, се. Се пуштај се зборуваат джи сега. Се си е кажано. Да, чекам. Ајде ми. А за жени? Жени 500. Да клам перика да дојдем? Може. Буљаш да видам. Да си доволно храбар да те пишам кај жени. Да. Проверува, ти имаш жена? Не. Чо? И на родинска, да. Ей, че сум страми, ме за 200 тите. Ајде ме да дојдите од ками, викаш че баш мамен. Се правиме тоа шми. Училиште, ово се снајдиме сега, завршивме таман. И утре се распуштате, јас наставник сум, најш. Знам, ти работи. Предаваш ти? Крумевал на родски. Да? Крумевал на родски. Тоа е во... Табалчани Старолаво. Мајчин, тераме че не здрави, спотени сме, се тркавме сега, брат. Снима? Да, бе си снима цело време, брат, е, така, поздрав. Еј, знај шо, значи фитнес фор ол, во долината на... Да. Знај, ај, срцак, ај. А? Што е то? А, капчина. Да, бе, тоа од кога ти викам, брат. Од кога ти викам, кажи. Мора. Абе никако да дојдам, пример, онака да ми остана пари, знаеш? И јас ќе го направам тоа, бе, брат. Само да ми остана пари, пример, се трошам цело време. Ваму давам, таму давам, се расфрлувам со пари. Не, бе, че... Не имам пари никош во ме. Да, бе, да. Е, так. Дупло, дупло, брат. Дупло до дупло, планаме. Да. Е, так. Цифра уба, пример, да. Да, бе, да. И ние пасиви нинтом снимаме и кура не боли. Да. Мора тоа да се направи нина. Само ајде да видиме искуство да стекнеме едно друго лево десно и се че знае. Кога е искуство да стекнеме добро, тоа да снимам повеќе ево. Да, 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 цела година шој. Да си природа не треба да... Да, точно. Точно. Срцах најво си поминавме, мислам и пак да си поминиме вака најво с цема. И, Марио, и, а? Марче! Се гледаме, брат, а? Чао, Марче! Се гледаме, срцах. Направо се едно истегнување дома, утре... ми избудали мој. Еј, утре тренинг за гради, спреми се. И да смислиш еден тренинг за гради утре. Смртнички за трицепс. Ај, срце мој. Еј, како си поминавме, дехидриран сум. Ле-ле-ле-ле, вода како ми се пи. Само да не настинам, ме треси се, аван се таваха настинат сум. Некоја вирусна инфекција. Три недели. Три недели ме држи. Ајде сега се гледаме, чао. Чао на сите, поздрав.